Од следната зима скопските кафеанџии ќе треба да плаќаат дополнителни 15 денари за квадратен метар за јавна површина на која ќе ги постават застаклените тераси. Тоа ќе им биде давачка плус, покрај надоместокот за поставување урбана опрема која го плаќаат и сега. Тој надомест, според Законот за комунални такси, се движи меѓу 5 и 15 денари, во зависност од атрактивноста на локацијата. Оваа одлука ја донесе Советот на град Скопје со цел да се стави ред во поставувањето затворени тераси. Досега сопствениците на локали кои имаа маси и столчиња и надвор од објектите на јавните површини низ градот, терасите ги поставуваа на диво. Одобрение имаа само за поставување на опремата, но не и на монтажните конструкции. Новата одлука ќе се применува само во зимскиот период од ноември до март, а ќе започне од идната зима за да им се даде на дуќанџиите период на приспособување.